Трочлената екипа што беше оформена во ова јавно комунално предпријатие, бевме викнати на почетен разговор со почетни цени од нивна страна, како математиките излегуваат околу покачувањето на цените. После тој разговор добивме во месец декември нови конкретни цени од регулаторна комисија. Цените се од нивна страна секогаш се даваат во обсек за наредните 3 години, според заклучокот на Сдруженијето АТКО, кој што ги застапува сите јавни комунални предпријатија и според председателот Марко Беслимовски, донесовме еден заклучок да не се повтори ова што се случи во последниве 3 години, да нешто се предвиди за наредните 3 години е долг период, каде што може да се случи како 22 да имаме енергетска криза, која што многу негативно влијаше на јавните комунални предпријатија. Значи, сите знаеме таа криза до кој степен ги доведе овие јавни комунални предпријатија во цела Македонија. Значи, никој не може да предвиди во 3 години каква ќе биде цената со електричната енергија, со горивата, со репроматериалите, со реагенсите. Затоа, председателот даде обетување дека ова регулирање на цените ќе покрени иницијатива во владата да биде најмногу еднаш годишно. Тоа е добро, ние од наша страна има поддршка за тоа што некогаш може да се случи да добиваме некогаш и намалување во цените, па доколку се високи цените на услугите од јавните комунални предпријатија да дојде до ситуација некогаш и регулаторна комисија и да ги намали, и ние тоа да го прифатиме. Но доколку имаме како 2022 година толку високи сметки и таква енергетска криза, тогаш може, значи во текот на годината повторно да ја промени цената, дали позитивно или негативно како што обести претходно. Добивме цени за наредните 3 години, 2024, 2025 и 2026. Ние, како јавно комунално предпријатие, ги запазивме роковите пред нова година, поминавме на управен одбор цени кои што сега ќе ги кажам како јавното комунално предпријатие, т.е. му предложи на управниот одбор и управниот одбор ги прифати тие нови цени за наредните 3 години. Значи, регулаторна комисија, обсегот што ни го даде за овие 3 години, се движеше во проценти на просечна сметка од 10 метри кубни, која што е просечна во ова јавно комунално предпријатие за сите физички лица во град Прилеп, од 10 метри кубни, која што сметка до заклучно со месец декември изнесува 567,5 денари да се промени со цена од 713 денари. Или тоа значи дека регулаторна комисија ми предложи минимална цена од 30 во проценти на целосна сметка, каде што ние имаме вода, одведување, канализација и прочистување на отпадните урбани отпадни води. Значи, за сите тие ставки што ги имаме во сметката, ние имавме можност да одбираме помеѓу минимална, максимална и просечна цена. Минималните цени што ни ги даде регулаторна беа од 33% до 72%. Значи, регулаторна оваа година му требаше малце подолг период да ги испита и да ги провери сите финансиски материјални податоци кои што ова јавно комунално предпријатие. Разговорот што го водевме во регулаторна комисија почна дека ниенна забелешка од регулаторна комисија нема до ова јавно комунално предпријатие. Во која смисла забелешка? Или финансиска или материјална. Сите податоци од наша страна што беа дадени беа толку вистинити да немаше, што не е исклучок со некои други јавни комунални предпријатија, да нема забелешка од нивна страна за да предметот биде вратен и поново разгледан. Тоа е позитивно, му благодарам на екипата и се заблагодарувам на екипата што работеше долг период на сите овие податоци. И врз основа на тие податоци, каде што ова јавно комунално предпријатие до крај на 2021 година плаќало сметки за електрична енергија околу 1 милион до 1,2 милиона, се случи период каде што плачеше максимум до 7 милиони денари. Сето тоа мораше да го вкалкулира, каде што нафтените деривати од 50 дојдоа до 100 денари. Сите тие трошоци што ги има ова јавно комунално предпријатие направено во последниве 3 години ги прифати, прибидејќи беа реални, беа вистинети. Ние како јавно комунално предпријатие, како менеджерски тим, одлучивме да ги прифатиме се во интерес на граѓаните минималните цени. И тие цени ги предложивме до управниот одбор
со образложение дека процентуално обсегот е доста голем и ударов покрај сите овие покачувања во последниве две години, нарочито. И овој удар знаеме дека ќе биде за граѓаните, но е оправдан во овој случај затоа што ова јавно комунално предпријатие се соочи со финансиски проблеми не по наша вина, по вина на ете, на кризата што е светска криза, не само во Македонија. И едноставно регулаторна комисија мораше да реагира на начин како што реагираше. Ние оваа година предложивме да управнију и тоа е прифатено. Сега е спроведено до Совето на град Прилеп да ги прифати цените, минималните цени, т.е. за една сметка на физички лица цената да биде покачена за 33,9% или да бидам конкретен со бројки, на една сметка граѓанино после донесување на одлука на Совет ќе плаќа приближно 190 денари плюс на една просечна сметка која што до крајот на оваа година ќе му доаѓа за извршената услуга од ова јавно комунално предпријатие. Мислиме дека е разумно, дека граѓаните ова ќе го сватат реално како што е, затоа што не само во ова јавно предпријатие, знаеме дека во последните две години, според стандардот во Република Македонија, се покачија платите во ова јавно комунално предпријатие, значи трендот на покачување, како оди трендот на покачување на цените, така трендот на покачување на платите се движи исто во нагорна линија, тоа сето ние го пратиме, но доаѓаме до ситуација дека ние други приходи немаме како јавно комунално предпријатие. Затоа и постојат јавните комунални предпријатија да му служат на народот и во инина ние ќе продолжиме така.